во многу краток временски период. Има многу промени, значи репрезентацијата е драстично променета од сето она кое што беше во последниот прозор. Многу кратко временски сме заедно за сето она кое што значи очекувања и мој заклучок за сето она што значи резултатски во утрешниот надпревар. Можам само да го истакнам делот кој што е на моје лично задоволство од пристапот и начинот на тренажниот процес со сите играчи кои што се вклучени во овој краток временски период, бидејќи и во овој краток временски период не бевме комплетно сите заедно, се дополнува играчи. Сликата која што ја имаме од двата пријателски надпревари со Швајцарија, иако е позитивна, значи не смееме да се потпреме на незе и јас секој пат сум оној кој што инсистира да бидеме приземни во сите наредни надпревари, бидејќи не смееме да гледаме на работите еуфорично. Овие играчи кои што во моментот се присутни во репрезентација, се играчи кои што навистина со гордост ќе го носат дресот во утрешниот надпревар и она кое што го прикажуваат во овој период е една сосема нова енергија која што верувам дека и пред самата јавност и пред полна сала во која што се надеваме дека ќе имаме на овој надпревар, ќе го дадат исто својот максимум и дека тој императив кој што се играчи кои што носат промени после подолг временски период, ќе го прикажат на терен и дека она кое што го имаат како квалитет, а тоа е енергија, младост, желба за победа, ќе биде присутен на утрешниот надпревар. Нималку лесен противник за нас утре, меѓутоа нова слика, нова репрезентација, млада репрезентација, желна за докажување, желна за победа, гладна за успех. Со за жал малку помалку искуство, меѓутоа мислам дека тоа може да се надокнади со сите оние работи кои веќе ги направив. Би ја замолил публиката да не подржи, да биде трпелива со оваа репрезентација, со овие млади деца и млади нади. Сигурен сум дека ќе секој еден во тимот ќе даде максимум, секој еден во тимот без нималку љубомора или завист ќе го бодри својот соиграч, односно сите нас. Така што искрено сум пресреќен што сум дел од оваа млада репрезентација и се надевам и би бил премногу среќен ако би можеле да оствариме позитивен успех. Што значи позитивен успех ќе видиме, меѓутоа за нас моментално е најбитно само да дадеме 100% на секој надпревар и да направиме некоја конекција со македонската публика и јавност. First, I want to say it's an honor to be a part of the national team, to help represent this country and play with guys like Adam and Coach and work with the federation. When they called me, I was very excited to come and play because it's like family here. And obviously we have a young team. A lot of the players from years ago were older, retired now, move on. And so for us, it's about carrying that torch and carrying the leadership as the older players on the team. We have a young team going, playing tough games. So for us, the expectation is to play with maximum effort, energy, intensity, physicality. And not so concerned about, at least for me, scoring points or things like that. It's about competing and showing the level that we have to play at. Ова е едно ново подлавје во македонската кошарка. Гледате дека целата репрезентација е подмладена и би ве замолил како медиуми да бидете трпеливи, на резултатите нема да изостанат во иднина. Селекторот и момците ја имаат целосно нашата поддршка. Се надевам дека им обезбедивме добри услови за да се подготват како што треба. Што се однесува до надпреварот, кој е на втори, се надевам дека ќе биде празник на кошарката, очекувам полна сала. Драго ми е што се поклопува со отварањето на новата сала во Куманово. Поканете се сите да присуствуваат на овој надпревар, со надежда дека ќе направиме спектакл. Не би сакал да должам, би сакал делата да говорат.
Се надевам дека утре ќе имаме појасна слика. Резултатскиот императив во моментот не го гледаме како некој притисок, тука сме сите за да го даеме својот максимум, со надеж дека секако резултатот нема да изостане. Уште еднаш би сакал да повторам дека селекторот и играчите ја имаат целосно нашата доверба и поддршка. Па по она кое што веќе го имаме како анализа во однос на романскиот противник, значи до, ајде да кажам, 10 часа пред да пристигна тука, немавме информација дали ќе имаат странски играч. На списокот кој што се појавени, значи останува дека настапуваат без интернационалец. Тоа е нешто кое што сигурно ни значи. Екипа која што е составена од искусни играчи, која што преовладува со физикали и играчи кои што практично во екипите каде што настапуваат ги имаат своите минути. Она кое што во моментот треба да обрнеме внимание, сигурно ќе биде на високите позиции, каде што нивниот, ајде да кажам, систем кој што го поставил тренерот е игра под кошевите, иако нормално не изостанува и таа нивна која што е физикалија во однос на транзиција. Првично ќе треба да го сопреме тој, значи играч кој што е Кате, кој што е играч со големо искуство и ќе дадеме малку повеќе, значи фокус на него, што нормално сите пет играчи нели играат кошарка и најчесто и може да се случи таму каде што очекуваш дека тој играч не создава предност да изненади во таа утакмица. Сето она кој што ќе биде наш фокус ќе бидеме свртени кон себе. Ќе бидеме свртени кон себе, кон сето она кој што ние треба да го одиграме и она кој што ние треба секојдневно во секој сегмент да напредуваме. Сето она кој што ќе го носиме ние како енергија, како наши, значи ситуации каде што ќе немаме грешки, ќе има влијание на самиот надпревар. Со почит спрема противникот, меѓутоа секој пат ќе се фокусираме на она кое што е наша цел и наша задача. Бидејќи градот Куманово е домаќин на овој надпревар и градот Куманово е некој кој што навистина има спортски дух, конкретно спрема кошарката, кој што сите ние сме биле некој пат дел од таа приказна или сме надвор од таа приказна. Значи, секој пат знаеле да ги наполнат салите, секој пат знаеле да проценат што е добра кошаркарска атмосфера и да ја направат таа кошаркарска атмосфера. Би бил благодарен во име мое, на стручниот штаб и на играчите да ни дадат, значи, максимална поддршка, да бидат шести играч на нашата репрезентација и очекувам дека ќе бидат во најголема бројка присутни на самиот надпревар и дека заедно ќе растеме во сето ова што значи нова млада репрезентација и сето она што значи иден успех на градот во однос на спортот.